Е, вака, ова вечер ќе беше нецелосна, ако не представиме уште еден друг член на експерименталното театарче, еден од првите кај нас беше Кико Ман, односно Кико Маневски. Кико, земај книга и читај, оти твоето е личи. Книга. Дома ќе читаш нешто друго, ќе ти дадат друга задача, не се секирај. Јас кажувам, јас македонскиот го заборавив, англискиот не го научив. Ако сакаш, можеш и да преведуваш директно на англиски. Читам во себе. Читај во себе, не е проблем. Најди некоја соодветна. И ако сакаш, Кико, ако сакаш Вања да те престраши, па ќе прочита уште една, ти дур се мислиш, дур бараш. Ајде, Вања. Не, додека сум тука, најверојатно гастарбајтерска, така да ќе прочитам. До кога чемери, солзи и јадови? За Велигденот си дојдоа во своите родни села да си го прослават празникот во татковината, но не поминаа во домовите ни седмица цела, пак закатанчија врати и се вратија во туѓината. Душмани неверни, уште ли ќе ги прогонувате да талкаат далеку од прадедовските огништа? Уште ли македонската земја ќе ја обезглавувате? Престанете со блудните и погубни соништа. Ох, маки човечки, тешки судбини македонски. До кога ќе се празнат нашите села и градови? До кога ќе трпиме гадниот режим и сотонски? И до кога ќе голтаме чемерни солзи и јадови? Еве зошто експерименталното театарче беше најдобро театарче во регионот. Кико, пред да ти кажам една анегдота од театарчето, да му кажам на Круме дека тие часовниците што ги даде покажуваа само 5 до 12. Оти тоа беше мојата прва збирка, ама и 5 до 12, оти и на фирмата и беше 5 до 12. Затоа и покажува, односно покажува точно време. Во Македонија секогаш е 5 до 12. Голем аплауз за Горан Даневски. Исто така член на... Стани, Горан, да те видат луѓево во салава, а не сала. Стани, Гоки. Те молам, Гоки, стани. Не може, да, Гоки не може да стане. Вања?